Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Градската власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Петре Шилегов, заедно со општина Кисела Вода и градоначалникот Филип Темелковски, во континуитет вложуваат во унапредување на сообраќајната инфраструктура во нашата општина. Во моментов интензивно се работи на асфалтирање на улица Есенинова, чие што пробивање започна во август минатата година, а истата треба да заврши на почетокот на наредната година. Со оваа нова траса, градот Скопје и општина Кисела Вода добиваат уште едно сообраќајно поврзување на Кисела Вода, Аеродром и Центар, односно булеварите Борис Трајковски и Трета македонска бригада. Оваа улица ќе биде во должина од 730 метри, со две коловозни ленти, тротоари од двете страни и велосипедски патеки, а истата ќе има и четири коловозни ленти пред булеварот Трета македонска бригада. Почитувани, со изградба на оваа улица значително ќе се намали сообраќајниот метеж во овој дел од градот, како и намалување на времето за патување помеѓу овие општини. СДСМ како на локално, така и на централно ниво, постојано вложува и инвестира во патната инфраструктура во градот Скопје. Посветено работиме на проекти важни за граѓаните. Во следниот период ќе инвестираме уште повеќе во општина Кисела Вода, за да биде уште подобро за нашите граѓани. Градиме по план и инвестираме во иднината на граѓаните.